Драг свето, здраво, јас сум Јован, а денес ќе пробам да ви дадам еден многу интересен совет како да го подобрите светлото во вашите видеа. На почетокот, луѓето што почнуваат да се бават со видео, фотографија, имаат свој влог или без разлика како креативно ја користат алатката видео за изразување, имаат проблем со местење светло и несакани сенки. Затоа денес јас ќе ви дадам еден многу интересен совет за како да го приглушите светлото и кој е најдобриот и најевтин дифузер достапен околу вас. Сигурен сум дека многу од вас веќе го знаат, но за тие што не го знаат, најдобриот и најевтин дифузер за светло е хартија за печење. Јас сум многу голем обожавател на хартија за печење, не само во кујната, туку и кога се работи за видео. Многу ја користам, посебно белата хартија за печење. Мислам дека има бела и дека има жолтеникава, кафеава хартија за печење. Белата, во зависност од тоа што сакате да снимате, дали сакате да биде потопла или поладна самата атмосфера, скин тоновите и така натака. Јас обично ја користам белата хартија и е многу, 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 многу добра како дифузер. А сега на кратко ќе ви покажам како изгледа моето светло со хартија за печење и без хартија за печење. Се надевам дека денес научивте нешто ново интересно, заш нели човек учи се дури е жив. Фала ви многу и се гледаме.